Со греано вино, музика за сечиј вкус, дружба и вжештена атмосфера, се дочека новата 2025 година и во Штип. После подолги години на новото шеталиште Ванчо Прке, граѓаните сплотени имаа можност да се забавуваат и весели да ја дочекаат новата година. На самиот дочек беше и градоначалникот Иван Јорданов, кој точно на полноќ во новата година се огласи пред граѓаните, посакувајќи им љубов, мир, здравје и плодна година. Драги мои Штипјани, драги мои сограѓани, чест и задоволство ми е што вечерва заедно испративме 2024 година. Посакувам да ги паметите само убавите работи во неа, а во новата 2025 година посакувам развој, берекет, напредок, многу здравје и среќа, да сте живи и здрави. Бог да ве благослови Штип, благослови Македонија. Инаку годинава Штип после долги години блесна во својот новогодишен сјај, кој, како што истакнаа и граѓаните, на градот му недостасуваше и текако. Весели беа тие и посакаа вака истиот да блеска и понатаму во годините.